Добар ден, господја Черник, ви благодарам за одвоеното време. За гледачите ве познават раководител на Сизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Каква ни е состојбата еве денеска во Битола, после силниот земјотрес што го имавме од неделата, но и синоќе имавме еден релативно нели посилен потрес од 4,4 степени, барем според интернет порталите, она што го читаме. И понатаму продолжува сизмичката активност од ова епицентрално подрачје. Земјотресите се сите послаби од главниот земјотрес, значи сите се афтершокови. Нормално е после ваков еден земјотрес со магнитуда од 5,6 да има афтершокова активност, која што зависи од самото жариште, од механизмот на земјотресот, дали серијата ќе трае подолго или ќе заврши само, значи целата акумулирана сизмичка енергија ќе се ослободи, да кажеме, со 50-тина или 100-тина земјотреси, или пак ќе биде како во 2017 во Охрид, да трае неколку месеци со поголем број на земјотреси со магнитуда поголема од 4, дека имаме два само земјотреси поголеми од 4. Јас очекувам, значи според сите податоци кои што ги има сизмолошката обсерваторија, вклучително историските податоци до 1900-та година и инструменталните податоци од 1900-та навака, во овие епицентрални подрачја Битола, Лерин, Преспа, немало посилни земјотреси од овие што се со магнитуда некаде меѓу 5 и 6 и интензитет до 7 степени според Европската макросеизмичка скала. Според истражувањата кои што ги има Сизмолошката обсерваторија, максимален очекуван интензитет на земјотресите во ова подрачје, како што може да видите од картата, е помеѓу 7 и 8, значи вклучително и на другата карта, дека до сега се наблюдувани овие интензитети на ова подрачје. 7-8 мислите според Европската макро? Тоа е интензитет според Европската макросеизмичка скала, да е едно мало повторување. Јачината на земјотресот, односно ослободената енергија во жариштето, се мери со Рихтеровата скала, тоа е магнитудата одредена дали во Скопската обсерваторија или во рекоја Грчка или било која друга, би требало да има истата бројка, значи истата енергија, истата магнитуда, додека интензитетот е манифестација на таа енергија на површината на земјата врз објектите и врз луѓето, што значи во секое место има различен интензитет, се разбира во епицентарот најголем интензитет, а што се оди подалеку, интензитетот опаѓа, како што сега, значи за Битола беше 6 степени според Европската макросеизмичка скала. Ова е од 5,6 степени според Рихтер, спаѓа во силните земјотреси. 94-та беше близко до Битола, беше многу близко до градот. Пелистерскиот расет беше активиран, за разлика од овој случај, како што може да видите на епицентралната карта на сликата што е тука. Значи земјотресите се на битолскиот расет, кој што е нели малку раздал, мислам има 20-30 на километри од Битола, за разлика 94-та каде што беше непосредно до Битола, бидејќи поблиску, нормално целата ослободена енергија во жариштето, градот Битола се нашол нели на патот на распределената енергија. Која е причината? Тоа е посилно почувствано. Да. Која е причината еве на пример за овој последниот земјотрес? Овие епицентрални подрачја Битола, Прилеп, Лерин, нив ги карактеризира диференцијалните движења помеѓу планината Пелистер и Пелагонија. Планината Пелистер е помлада планина и таа е во тенденција на издигање, додека Пелагонија е во фаза на тонење. Самиот Пелистер е обрамен од северната страна со Пелистерскиот расет, додека од источната страна е обрамен со битолскиот расет. И од активноста на овие два раседа се измичноста во ова подрачје. Тоа значи дека напрегањата се од акумулираните напрегања, на крајот се поместиле блоковите на раседот и настанало ослободување на сеизмичката енергија во вид на сеизмички бранови, кои што нели ќе дојдат на површината на земјата, луѓето ги чувствуваат.
Конкретно на ова интервју и за тоа како да реагираат граѓаните, често тоа се повторува, меѓутоа никогаш не е она што ќе се каже, него применуваме во пракса заради стравот кој се создава од една страна, а од друга страна и они информации кои првично протекуваат, конкретно за овој земјотрес првично беше нели пишано од одредени медиуми дека е со јачина од 5,8 степени. Медиумите ги, значи има Европски центар за сизмолошки центар, тоа е ЕМСЦ, каде што сите национални мрежи ги пратят своите податоци таму. Значи во тој центар нема инструменти да ги мерат земјотресите. Значи за овие земјотреси Македонија, Грција, Албанија, Бугарија ги пратят своите инструментални податоци. Таму првично има автоматска локација, каде што нели работи софтвер и дава некоја бројка, додека не помине некое кратко време, каде што националните агенции праќаат мануелно изработени нели анализи и за тоа има корекција на магнитудата. Затоа прво беше 5.8, а потоа ете после колку половина час додека ние ги го анализиравме земјотресот и го ја пуштивме информацијата за за земјотресот, тоа беше веќе 5-6, што имаше корекција и од другите агенции. Затоа е разликата. Да, реакцијата на граѓаните? Па да ви кажам, лично и јас се исплашив, меѓутоа, пошто сум сеизмолог, немам место за страх, него одма морам да пристапам да го сработам тоа што треба. Бидејќи нормално населението бара одговор, бара информација каде е земјотресот, колку бил силен, дали ќе има повторно земјотрес. Не би требало да паничат, не треба, значи прво и основно не треба да бегаат по скали и да користат лифт. Од кога, значи додека трае земјотресот, треба во куќа, во стан да се засолнат, да не бидат во близина на предмети што можат да паднат врз нив, да се засолнат или под маса или до маса до нешто или под некој нели носечки стол и кога ќе помине земјотресот таа минута две да мирно да излезат надвор, да не стојат до објектот, повторно да не користат лифтови, значи да не стојат до објектот бидејќи може да има друг авторшок, може да е посилен, може да е послаб, може да е од првиот земјотрес да има веќе оштетување со вториот, да кажеме да падне оджа, керамида и да настанат повреди, така да населението треба да биде подалеку од објектот. Често често се зборува за тоа какви се условите. Ајде повелете. Често зборувате за условите какви се во кои што работите и функционирате во обсерваторијата во Скопје. Меѓутоа е едно прашање бидејќи нели во вашите извештаи стои обсерваторијата заедно со телеметриските станици, конкретно и Битола тука е спомената, постоја и функционира сето тоа? Битолската сизмолошка станица не функционира веќе, не знам, 5-6-7 години. Бидејќи се пак нашата болна точка финансирањето на обсерваторијата, немање на инструменти, немање на кадар, ние користевме пожарникарската кула, сега е во рамките на Министерството за одбрана. Таму беше се направено по сите прописи, значи со фундаменти, имавме инструменти. Меѓутоа едноставно се расипа инструментите, а немаме нови да ги инсталираме. Има најблиската станица до Охрид, до Битола е Охрид, така да мислам, има доволно сизмолошки станици кои што ги регистрираат земјотресите, што ни овозможува точна локација и одредување на сите податоци и сите анализи понатаму од записите. Благодарам за одвоеното време и да се надеваме дека за вакви теми нема да се слушаме и гледаме. И само уште една информација се извинувам, бидејќи ние извештаите за осетеност на земјотресот ги базираме врз изјавите на населението како го почувствувале земјотресот. Процедурата е да граѓаните се јават на 195, кој што е бесплатен телефон. Тоа е републичкиот центар или регионалните центри за управување со кризи и кажат дали го почувствувале, како го почувствувале, дали има штети,
А тие веднаш после тоа ни обавестуваат сизмолошката обсерваторија, така да во извештаите веднаш може да биде вклучено какви последици има земјотресот. Додека еве како што се случи овој пат, јас во првиот половина час не имав информации дека има штети, а понатаму на социјалните мрежи веќе имаше. И понатаму беше тоа веќе вклучено во макросизмичките податоци за земјотресот. Благодарам за одвоеното време и во друга прилика се гледаме.